Голема делегација од Штип утре заминува за Стражица. Делегацијата ќе ја сочинуваат околу 60 лица, меѓу кои претставници од образовни институции, младенци, спортисти, ученици, претставници од локалната самоуправа и невладиниот сектор. Нашите претставници ќе учествуваат на повеќе настани, меѓу кои ќе биде опфатена и промоцијата на македонската традиција со фокус на локалната традиција од Штип, гастрономијата, образовните перспективи, спортските успеси и слично. Претставниците од образовните институции ќе имаат можност да остварат соработка на полето на пронаоѓање на партнерски институции за аплицирање на проекти од европските фондови. Исто така, наши претставници ќе имаат можност да учествуваат во дебата на која што ќе се зборува за европските перспективи на земјата и регионот. Оваа посета беше најавена уште во мај, кога претставници од двете општини имаа средба во Штип. Смятам че ќе восстановиме нашето сотрудничество со општина. Имаме можност за соработка во образованието, културата, спортот, социјалната заштита, невладиниот сектор, но и да бидеме партнерски општини во аплицирање за средства од ИПА програмата до предпристапните фондови. На образованието, на спортните дејности, да исполняваме совмесни проекти. Инаку, соработката меѓу Штип и Стражица датира од 2008 година, кога двете општини потпишаа договор за збратимување, но од тогаш до сега не беа направени некои поконкретни чекори за институционално зближување.